Добар ден, дневник на К3. Невработеноста е еден од најголемите проблеми со кои се соочуваат жителите на општина Липково. Таму популацијата е млада, но поради работа тие се принудени времено да заминуваат во странство. Невработеноста е еден од најголемите проблеми со кои се соочуваат жителите на општина Липково. Поради тоа, младите масовно започнуваат иселување од местото барајќи подобри услови за живот. Има околу 27.000 жители кои се соочуваат со сиромаштија и невработеност. Во Липково популацијата е млада, но поради работа тие се принудени времено да заминуваат во странство. Во општина Липково има цифрата на невработеноста е околу 80%. Со цел да се зголеми вработеноста, односно да се намали невработеноста, во општината се спроведуваат повеќе различни проекти. Деновиве се спроведе проект создавање на можности за вработување на младите од руралните средини, кој го опфати и Липково. Очекуваме дека некој од младите кои ќе се обучават ќе биде вработен. Тоа ни е целта и се надеваме на тоа дека ќе допринесат во подобрување на стандардот на животот во оваа општина, кој е доста низок поради големата стапка на невработеност. Од општината вела дека Липково бавно, но сепак сигурно забележува напредок во поглед на инфраструктурата. Има амбуланта и 24-часовна лекарска услуга, пошта, канцеларии на подрачните Министерства за труд и социјална политика, за земјоделие, за правда матично оделение и од Агенцијата за вработување. Во општината има 7 основни училишта, во кои настава посетуваат околу 5000 ученици, а гимназијата опфаќа над 500 ученици. Условите во училиштата се добри, бидејќи општината и државата инвестирале во нив. Имаат и комунални јавни предпријатија. Во моментов се градат патишта по населените места, како и водовод и канализација. Средствата за изградба на патиштата се собрани од самите тамошни жители, како и средства кои се наменети за изградба на локални патишта. Од наредната година ќе започне изградба на филтер станица, за која е направен проект и обезбедена градежна дозвола. Дали ова лето кумановци ќе се капат на Олимпискиот базен? Иако беше најавено градскиот затворен базен, прв од ваков тип во Куманово да биде завршен пред околу 4 години, а во ноември 2015 беше планирано и негово пробно полнење со вода и пуштање во функција. Сепак овој проект се уште стои неотворен. Првиот човек на општината Дамјановски најави дека пуштањето на овој базен, како и дополнително изградениот отворен базен и рекреативен парк, ќе бидат целосно завршени во јуни годинава. Локалната самоуправа во неколку наврати информираше дека затворениот базен ќе биде најпрвен до маја, потоа до 5 јуни оваа година пуштен во употреба. Градоначалникот во април, кога беше удрен камен темелник за изградба на новиот отворен базен, каде присуствуваа представници од локалната самоуправа, ја истакна локацијата и на отворениот базен и извести дека затворениот базен треба да започне со работа на 5 јуни, а откако тој ќе биде готов да се изврши продажба на комерцијалниот дел од базенот и со тие средства да се заврши отворениот базен и аквапаркот најавени за 15 до 25 јуни. Вкупната сума на инвестиција за затворениот базен со дополнување на техничките решенија кои беа во ток на градба, кој се гради повеќе од 3 години, е негде околу нешто испод 200 милиони денари, значи заедно со партерот, негативниот базен и сите содржини што ќе ги видите сега внатре. Градоначалникот најави дека базенот има 3 типа најсовремена техника на затоплување преку сончева гасна енергија и климокомори кои од парејата прават струја од 3 начини на конверзија на енергија со најсовремена опрема за озонска обработка на техничката вода, без да има потреба од хлорирање. Современата опрема ќе придонесе за економска исплатливост за понатамошно негово стопанисување, изјави тој. Граѓаните на Куманово велат дека заслужуваат ваков базен, нема да одат во други градови. Отворањето доцни, иако беше најавено многу порано и не верува дека ова година ќе биде пуштен. Нема ништо што џабе, лажи. Што мислите за такво нешто, за базенот, дали ќе биде добро за сите нас? Па добро ќе биде, кад у кој година, 2020. Така ли ќе биде? Кај ќе биде, така ќе кажем. Кај ќе видиме да се избањава на путак. Камо ги фонтане, 1, 2, 3, ништо не работи. Кафети пуштиле, гледај, усред деца нема кој излезе. Не бива ништа. Прво ВЦ да направи Куманово. ВЦ во Куманово имали 100.000 град жители, над 100.000. Да нема јавно ВЦ, срамота. Не знам кога ќе биде отворено, али ми се чини дека ќе го отвори сега, брзо ќе се отвори. Заради
Pošto nema ništa u Kumanovu, nema ni jedan bazen, nema ništa. I tako mora da se otvori sada. Trebalo bi da se otvori, jer potrebno je. I nema kude na drugo mesto, jer mladi djeca i sedi po kafići, a može da otide dole i da se iskupao, ima i kafanče. Trebalo bi. I davamo zahtev da se napravi kako se treba da se pušti. Корисно е у секој случај да се отвори. Децава сега, младиве генерации, идат на обука и на тренинг во Скопје. Голем град сме, било би пожелно да тоа профункционира. Од кои разлози тоа најболje знае градоначалникот и екипата таа што е организатор и извоđач на базен. У секој случај, било што да се направи ново, столици да се стават, клупи да се стават покрај кеот, е корисно за овој град, кој е по величина втор град во Македонија и поготово што е базенот има една, да кажам, културна освежување за децата. Одлична работа. Па веќе време да го отвори, има пуно време колку е овој. Ја мислим дека Куманово 150.000 становника, малку еден базен, треба да има барем 2 базена. А сега финансија како се, тоа е најбитно. Без финансија ништо не бива. А Куманово е најугрозен град. Нема поугрозен град у Македонија од него. Ни улице не се обележени со пешачки прелази. Има пуно работа да се работи. Дали кумановци ова лето ќе имаат можност да уживаат во ново изградениот спортско-рекреативен објект, останува да се надеваме дека желбата ќе стане реалност. Оделението за имотни деликти и малолетничка деликвенција Центар и Битпазар при СВР Скопје. До основното јавно обвинителство Скопје поднесе кривична пријава против кумановецот ИС-31 поради основано сомнение дека извршил кривично дело разбојништво. Како што информира МВР на 18 декември 2015 година, ИС, кој е осудено лице и се наоѓал на издржување казна затвор во Кумановскиот затвор во отвореното оделение во Крива Паланка, додека бил во бегство од затворот и извршил кривично дело разбојништво. Тој според МВР одзел 16 златни ланчиња и се стикнал со противправна имотна корист од околу 375.000 денари. Кривичното дело го извршил во златарницата Рубин во ГТС во Скопје, каде што им се заканил на вработените со пиштол и го скршил стаклото во изложната витрина, каде бил изложен накитот и од каде ги одзел ланчињата по што си заминал. По преземените мерки и активности утврдено е дека се работи за ИС. Полициските службеници во просториите на затворот во Куманово на 5 мај извршиле разговор со пријавениот во кој тој го појаснил начинот на извршување на делото. Украдените златни ланчиња на 19 декември минатата година во Куманово ги продал за 860 евра на лице од Титово, а гасниот пиштол го фрлил во реката Вардар во Скопје. Дел од гардеробата која ја носел при извршување на делото и патиките ги фрлил во контејнер. По завршувањето на разговорот од страна на надзорниците од затворската полиција во затворот Куманово бил извршен претрес во келијата во која е сместен пријавениот. При тоа била пронајдена капа која носел при извршување на делото. На 13 мај годинава во полициската станица од општа надлежност Газибаба, вработените од златарницата го препознале пријавениот. ИС е познат сторител на кривични дела од областа на имотни деликти, кривични дела против животот и телото, против здравјето на луѓето и кривични дела против јавниот ред. СВР Куманово досега му поднел 43 кривични пријави за сторени кривични дела: кражба, тешка кражба, одземање моторно возило и тешка телесна повреда. Полициската станица Крива Паланка и СВР Охрид му поднеле по една кривична пријава за сторено дело тешка кражба. СВР Скопје му поднел 5 кривични пријави за неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги, психотропни супстанции и прекурсори, недозволено изработување, држење и тргување со оружје и распрскувачки материи и тешка кражба. Руралните средини во општините од североисточниот регион наспрема урбаните средини имаат проблеми при обезбедување на пристап до безбедна вода за пиење и санитација, одводување на отпадните води. Овие податоци ги покажуваат резултатите од истражувањата спроведени од Центарот за јавно здравје во рамки на подготовка на бодовната картичка за еднаков пристап до безбедна вода за пиење и санитација.
Резултатите од истражувањето од бодовната картичка за еднаков пристап до безбедна вода за пиење и санитација покажуваат дека 6,6% од граѓаните на Куманово се снабдуваат со вода за пиење од сопствени бунари и јавни чешми, што значи дека овој процент на население нема пристап до безбедна вода за пиење. Во однос на пристапот до санитација, односно одведување на отпадните води, 21,6% од вкупното население во општината користат индивидуални септички јами, а исто толку жители немаат третман на отпадни води, информираат надлежните од Центарот за јавно здравје. Состојбата во урбаните заедници е на значително повисоко ниво во однос на руралните средини и приградските населби. Генерално за општина Куманово имаме вложувања претежно насочени во подобрување на одведувањето на отпадните води, значи на санитацијата. Не е направено, имаше едно прашање, дали е направена проценка колку финансиски средства се потребни да се вложат, за да имаме за сите, за целокупното население во општината, пристап до безбедна вода за пиење. Значи во општина Куманово нема направено ваква проценка за целокупното население. Решението на проблемот се гледа во имплементација на проектот што го реализира Министерството за животна средина и просторно планирање, која опфаќа поставување и замена на канализационата мрежа со средства обезбедени од типа фондовита од околу 85% и 15% од државата. Генерално, според доктор Величковски и останатите општини од Североистокот биле вклучени во ова истражување освен Липково. И во овие општини од регионот состојбата е слична. Подобри услови и пристап до безбедна вода за пиење и санитација имаат урбаните наспрема руралните средини. 32% од населението користат вода од градскиот водовод. Тоа се оние села приклучени на градскиот водовод и со самото тоа имаат пристап до безбедна вода за пиење. 31,5% користат собствени системи на водоснабдување, односно тоа се оние локални мали водоснабдителни системи, каде што не постои целосна безбедност, значи имаме варијации во квалитетот, што повлекува едно друго прашање за размислување. Меѓутоа, сепак имаат пристап на вода до домот. Решение на проблемот е и управувањето со водоснабдителните системи преку комуналните предпријатија и улогата на центрите за јавно здравје, чија функција е да се следи квалитетот на водите. Третиот дел од бодовната картичка за еднаков пристап ги опфаќа маргинализираните групи, колку за овие групи е обезбеден пристап за вода и санитација, и четвртиот дел се однесува на достапност на сметката за вода и санитација за населението за да може да ја плати. Она што требаше да биде споредна и протоколарна одлука на советниците на 52-та седница на Советот на општина за користење, управување и одржување на садови за собирање на отпад од пакување на јавното предпријатие Чистота и зеленило, се претвори во остра дискусија на советниците кои побараа поголема ажурност од надлежното предпријатие во однос за изнесување на сметот. Куманово доби 70 контейнери и корпи наменети за селективно одлагање на смет. На последната седница на Советот беше усвоена предлог одлуката за отстапување на користење, управување и одржување на садови за собирање на отпад, од пакување на јавното предпријатие Чистота и зеленило. Но освен што советниците се интересираа каде ќе бидат поставени донираните контейнери, тие дискутираа и за хигиената во градот. Советниците се согласија дека комуналното предпријатие располага со дотраен возен парк и опрема и дека е потребно предпријатието да побара дополнителна финансиска помош од локалната самоуправа за извршување на основната дејност. Менаџерскиот тим во ова јавно предпријатие тргне посовесно и поодговорно да си ја врши собствената намена, тоест изнесување на сметот од градот. Тоа го констатираме на неколку седници до сега. За жал видовме донација и на метални контейнери во градот. Градот личи на се, но на урбан град не. Не може да се фокусира на некоја споредна дејност ова јавно предпријатие како што е туризам и угостителство и не знам што, а да ја запостави основната дејност. Да нема камиони за изнесување на смет е смешна работа. Предлагачот на предлог одлуката за остапување на користење на садовите, Методија Бојковски, појасни дека и наредните 3 години Куманово ќе добива по 35 специјализирани садови за селекција на отпад, така што вкупната бројка ќе изнесува 175 контейнери, донација од приватното предпријатие Пакомак. Овој договор е склучен на 4 години, што значи
Со овој договор произлегуваат некои обврски и за општина, и за јавното предпријатие Чистота Зеленино, и за ова предпријатие со кое ни донира сега овие контейнери. Најголем дел од донираните садови ќе бидат поставени пред училиштата и кај поголемите маркети во градот. Наредниот месец ќе се знае кои земјоделци ќе добијат по 10.000 евра неповратни пари за инвестиции во земјоделието. За оваа намена годинава државата издвои 70 милиони динари или 1,1 милиони евра. Наредниот месец ќе се знае кои земјоделци ќе добијат по 10.000 евра неповратни пари за инвестиции во земјоделството. Во моментов се разгледуваат апликациите. Државата почнува со селекција и избор на оние кои имаат најдобри бизнис планови. Потенцијални корисници се младите на возраст од 18 до 40 години, носители на земјоделско стопанство, запишано во регистарот кои ги исполнуваат условите од програмата за рурален развој. Овој вид финансиска поддршка во висина до 10.000 евра се доделува на млад земјоделец кој првпат започнува да се занимава со земјоделска дејност преку преземање на постоечкото земјоделско стопанство или воспоставување на ново, а се реализира преку одобрен деловен план од страна на агенцијата која треба да предвиди инвестициони активности за модернизација на стопанството за период од најмногу 3 години од денот на одобрувањето на поддршката, изјави Александар Ѓорѓиев, портпарол на владата на Република Македонија. За оваа намена годинава државата издвои 70 милиони денари или 1,1 милиони евра. Грантовите се доделуваат за период на реализација на деловниот план. Поддршката за инвестиции на младите земјоделци беше воведена во 2012 и досега склучени се договори во вкупна вредност од околу 100 милиони денари, односно 1,6 милиони евра. Процесот на усогласување на македонското законодавство во доменот на платните системи и платежните услуги со регулативите на Европска Унија ќе биде тема на 9-та конференција за платни системи и системи за порамнување харти од вредност, чиј домаќин од денеска до 8 јуни е Народната банка на Република Македонија. На конференцијата, која традиционално се одржува во соработка со централните банки на Холандија и Португалија, ќе учествуваат представници од Европската централна банка, централните банки на Албанија, Белорусија, Бугарија, Грузија, Ерменија, Косово, Молдавија, Мароко, Полска, Романија, Словачка, Хрватска, Црнагора, Чешка, финансиската институција Комерцбанк. Експертите од Европската Унија, представниците од домашниот банкарски сектор и представниците на останатите домашни обезбедувачи на платежни услуги ќе дискутираат и ќе се осврнат на новиот нацрт пакет на македонското законодавство во доменот на плаќањата. Се очекува дека новата правна рамка ќе ја поттикне конкуренцијата со дозволувањето влез на небанкарски институции на пазарот за јакнување на права на корисници на платежни услуги за добивање појасни и навремени информации, пониски цени на платежните услуги за корисниците на плаќање и воспоставување правна основа за побрза интеграција на Република Македонија во Европската Унија, вклучување во единствената европска платежна област. Предавачите ќе се осврнат и на тековниот развој на правната рамка за регулирање на плаќање на европско ниво, со посебен акцент на новата ревидирана директива за платежни услуги, стратегиската визија 2020 на Евросистемот, најновите иновации во рамките на единствената европска платежна област, софистицираните решенија за плаќање во еврата на електронска трговија и дигиталните комуникации. На конференцијата ќе се разгледаат и прашањата за развој на безбедноста на плаќањата, усогласеноста со регулативата, финансиската вклученост, каналите за дистрибуција на готовина и плаќање на трезорскиот систем. Според програмата, утре во уведно обраќање ќе има вице-гувернерката на Народна банка Маја Кадиевска Војновиќ, задолжена за секторот за операции на финансиски пазари и платните системи. Силно невреме предизвика поплави во делови на Загреб. Светска здравствена организација ќе ја проценува опасноста од Зика за Олимпијадата во Рио. Кери, создавањето кинеска воздушна одбрана во Јужното Кинеско море е провокативен чин. Свето денеска. Хрватскиот главен град Загреб синоќ околу 20 часот и 30 минути беше зафатен од невреме проследено со силен ветер, поројни дождови град кој траеше околу половина час. Обилните дождови предизвикаа поплави на повеќе улици, но и во подрумите и приземните домови во повеќе делови на градот. Веднаш по невремето на социјалните мрежи почнаа да се објавуваат фотографии од поплавените делови на Загреб и од последиците од невремето. Хрватските медиуми јавија дека слично невреме во доцните попладневни часови го погодило и реонот на градот Вировитица.
Генералниот директор на Светската здравствена организација Маргарет Чан најави дека ангажирала група експерти кои треба да проценат дали е потребно одлагање или откажување на Олимписките игри, што во август треба да се одржат во Рио де Женеиро, поради опасноста од вирусот Зика. Ваквата одлука на Чан следи по иницијативата на над 150 научници од 29 земји, кои повикаа на одлагање или преместување на летните Олимписки игри во Рио во интерес на јавното здравје. Светската здравствена организација досега во 4 наврати испраќаше свој експерти во Бразил за прибирање на податоци и утврдување на степенот на опасност од вирусот Зика за спортисти и гледачите на Олимпијадата. Чан најави дека наскоро Светската здравствена организација ќе излезе со нов извештај за ризиците од Зика по учесниците на Олимпијадата. Американскиот државен секретар Џон Кери во Улан Батор изјави дека евентуалното создавање на кинеска зона на воздушна одбрана во Јужното Кинеско море сад ќе го сметаат за провокативен и дестабилизирачки чин. Воведувањето на таква зона на делови од Јужното Кинеско море ќе го сметаме за провокативен и дестабилизирачки чин, кој автоматски ќе ги зголеми тензиите и ќе ја доведе во прашање определбата на Кина за решавање на територијалните спорови по дипломатски пат, изјави Кери кој престојува во посета на Монголија. Тој воедно ја повика Кина да не презема еднострани акции на провокативен начин. Ракометарите на Куманово ја завршија сезонава со надпреварот против екипата на Вардар 2, од кого доживеа пораз со 23-22. Избраниците на Димковски се простија од своите навивачи, при што прикажаа одлична игра против фаворитот, кој на крајот тешко стигна до победата. Одлична игра на ракометарите на Куманово на последниот меч од сезонова. Младата екипа на Куманово пред своите навивачи покажа дека има добар потенцијал, а стената сезона се надеваат дека со добра организација ќе бидат остварени поголеми успеси. Тренерот Љубиша Димковски, осврнувајќи се на сезоната, истакна дека екипата веќе е созреена и се надева дека следниот циклус е нова шанса за докажување на оваа генерација. Ова е последна напредна Куманова за оваа сезона. Играме со екипата на Вардар, една стилна екипа, што говори нивната позиција на табелата во прва лига. Меѓутоа одигравме еден добар надпревар, малку фалеше да би рекол да доеме до изненадување, да ги земеме сите 3 бола, на крај изгубивме несреќно со 1 гол разлика. Во втора полусезона изигравме добри надпревари, направивме 4-5 победи, остваривме. Сега останува да се консолидираме за следната сезона и да се спремаме за што подобар пласман. Првиот човек на екипата, Бобан Ангеловски, смета дека многуте турбуленции во текот на сезоната придонеле ефектот да не биде на повисоко ниво, но и покрај се, тој е задоволен од остварените резултати. 22-то коло беше последното од првата машка ракометна лига. Заземавме 9-то место. За нашата екипа успешно. Не знам колку се сеќавате, уште на почетокот на сезоната ви кажав дека требаме да ги согледаме играчите и кадарот што го имаме. Направивме добра селекција, играчите покажаа интерес. Тука сме каде што сме, не е од наши причини, ни фалат термини за тренинг, ни фалат некои други елементи во клубот каде што би можеле подобро да функционираме. Но и ова што го покажа оваа сезона, екипата се до последното коло созреваше се повеќе и повеќе и моје видување е дека заземавме солидно високо 9-то место. Екипата е многу млада. Покажавме добар резултат сега со втората екипа на Вардар. Екипата е многу млада, имаат интерес играчите да направат уште поголем успех. Зависи тоа не само од играчите и од нас како клуб, зависи од многу други фактори. Ќе седнеме после сезоната да се договориме што и како понатаму и мислам дека идната сезона ќе влезат играчите позрели, ние како клуб поспремни и сите чинители во спортот во градот Куманово ќе се потрудат да ни помогнат да покажеме што повеќе резултати идната сезона. На крајот на сезоната ракометарите на Куманово го освоија 9-то место со учинокот 5 победи, 1 нерешена средба и 15 порази. Футсал екипата на Биџово бараш мечот за пласман во првата лига ја совлада екипата на Малајацот Штип со 4-1 на неутрален терен во Велес.
Куменовската екипа во решавачката пресметка се представи во одлично издание и најавува следната сезона уште подобри резултати во несилното надпреварување. Она што го ветија пред почетокот на сезоната, членовите на екипата на Биџе го остварија, се вратија во првата лига. Во текот на сезоната Биџе со прикажаните игри на теренот потврди дека има екипа за поголеми домети. Во мајсторката во Велес избраниците на тренерскиот тандем Додевски и Ивановски од првата минута ја имаа контролата врз играта, а како плод на борбеноста и залагањето успехот не изостана. Биџе поведе со голот на голгитерот Кристијан Златковски, а на 2:0 зголеми повратникот во екипата Живич. Во второто полувреме Биџе продолжи со добрата игра и преку засилувањето Андоновски зголеми на 3:0 и тогаш беше јасно кој ќе биде победникот на овој напревар. Екипата на Малајец успеа да намали на 3:1, а точка на мечот стави изворениот Златковски со вториот гол. Овој успех на Биџе покажа дека со добра работа може да се постигнат и добри резултати. Екипата по завршувањето на сезоната ќе добие заслужен одмор, а за новиот циклус со добри подготовки и можеби некои засилувања, овој тим најверојатно ќе изненади во прволигашката елита. Во салата на средното училиште Перо Наков се одржа меморијален турнир во одбојка во чест на Теодора Цветковска, членка на одбокарскиот клуб Куманово. По тој повод се одржа турнир на кој покрај домаќинот Куманово учествува и други екипи од Македонија. Четврта година поред одбокарскиот клуб Куманово се сеќава на својата членка Теодора Цветковска со организирање на силен турнир на кој учествуваат познати екипи од Македонија. Ова е четврти традиционален меморијален турнир во чест на нашата почината членка Теодора Цветковска. Имаме супер одзив и од страната на нашите како да кажам пријатели од Штип кои дојда со својата екипа. Имаме екипа од Скопје, Јанта Волеј кој моментално во Македонија се две најеминентни, најсилни екипи. Се потекнува најдобар ред, супер организацијата, имаме публика, не посетија и луѓето од Одбокарска федерација на Македонија, од локална самоуправа, од Сојузна спортови на градот Куманово, од матичното училиште Толи Зордович кај што учеше Теодора, така да мислам јас сум презадоволен, се тече по план и програма што има. Имаме некои разговори, преговори со градскиот Сојуз на спортови, ние сме на план во блиска или малку поблиска иднина да пријавиме екипа во прва лига, затоа се и овие напори, да кажам најлюдски напори од наша страна, организација на турнири, доведување на квалитетни екипи да може да спарингуваме и да играме. Сега за сега сме сепак на статус кво, од друга страна пак имаме клубот и учествува во многу други активности, посебно активистите мислам од клубот, така да еве јас да кажам дека учествувам во Одбокарска федерација на Македонија, имаме некои други активности околу клубот, така да оди по некој план, но за жал сепак она најбитното што ни треба на клубот финансии се уште сме далеку од тоа што не е во планот. Меморијалниот турнир ќе продолжи следната година, а се очекува да биде збогатен со уште повеќе учесници. Најдобрите 8 пинг-понгарки во јуниорска конкуренција од Македонија денес се надигруваа во спортската сала на Основно училиште Јоаким Крчовски. На топ 8 турнирот, чиј што домаќин беше пинг-понгарски клуб Крива Паланка. Најдобрите 8 пинг-понгарки во јуниорска конкуренција од Македонија се надигруваа во спортската сала на Основното општинско училиште Јоаким Крчовски, зграда Партизан. На топ 8 турнирот, чиј домаќин беше пинг-понгарски клуб Крива Паланка. Турнирот е дел од државните изборни надпреварувања на кои се собираат бодови за стипендии, а меѓу најуспешните беа две наши девојчиња: Ангела Стаменковска, која го освои второто место, и Анета Станковска, која беше трето пласирана. За нас е тоа нормален и добар резултат, самим тим што су и Ангела се приближила да може да освои бодове да добие стипендiju. Надamo se da ćemo i nadalje osvojiti veći uspeh. Тренерот Уце рече дека е задоволен од играта на своите надпреварувачки. Вкупно 3 на овој турнир, зашто и младата Ана Стојановска добро го представи клубот. Таа беше петто пласирана. На турнирот настапија Михајловска Бојана, Стојановска Ана, Јовановска Марија, Стаменковска Ангела, Станковска Анета, Ана Марија Димитриевска и Сотирова Добринка, а учеството го откажа Ива Димитриевска. Што е неопходно, како се достигнува првото високо место? Па со напорен тренинг и да бидеш концентриран на играта. Ние сме задоволни за постигнатиот резултат. Овој топ 8 ни помогна да добиеме поени за целокупниот пласман. Имам уште еден турнир до крајот, па ќе видиме како целосно ќе бидеме пласирани.
Задоволна сум од се, посебно од сега. Па ќе имаме повеќе тренинзи така со завршувањето на школото, ќе имаме послободно време. Уци истакна дека како тренер секогаш бара подобри перформанси од играчите, така што според него продолжува усовршувањето на играта за последниот топ 8 турнир. Нагласи дека успесите на кривопаланичките пинг-понгари се нижат во континуитет. Поединачни екипни прваци у пионерској конкуренција, јуниорској, сениорској, скоро свугде, осим у јуниорској конкуренција нема прваки Македонија, така да, значи Паланка е, да кажем тако, најболја у Македонија што се тиче женског стона тениса. Дали сам ја лично задоволjan или не, то е веќе, тренер никад nije задоволjan, да знате. Значи, може се, sve se može i bolje. Zadovoljan sam sa ovim devojkama, kako treniraju, kako se zalažu. Nisam zadovoljan sa tim što imamo neku dezorganizaciju klubom i nemamo više mlađih kategorija u klubu. Znači, u ovim slučajima pozivam sve roditelje koji su vidjeli i prate naše rezultate i žele da im deca treniraju stoni tenis, nek dolaze. Mi smo u sala svaki dan od 6, poslepodne od 6 sati do 9. Da upišu decu, pa mi ćemo slobodno ih primiti, pa ćemo se truditi sa njima da pravimo rezultate kao rezultati ovih devojaka. Финалниот пласман во јуниорска конкуренција за надпреварувачката сезона 2015-2016 ќе биде објавен по одржувањето на завршниот топ 8 турнир, кој ќе се одржи на 18 месецов во Скопје. Шпанската тенисерка Мугуруза направи изненадување во финалето на Ролан Гарос со победата над Серена Вилијамс со 2-1 во сетови. Најважните на Юнајтед се во исчекување на официализација на трансферот на Златан Ибрахимовиќ, но Жозе Моринјо во меѓувреме планира уште неколку засилувања за својот нов клуб. Како што ја ова шпанскиот весник КАС, главното засилување за одбраната на Юнајтед ќе дојде од Премиера дивизион и тоа од екипата на Вилјареал. Станува збор за Ерик Бейли, корпулентниот фудбалер кој добро се снаоѓа како десен бек, но недобрите партии ги прикажува како централен дефанзивец, позиција на која Моринјо инсистира на доведување на најмалку еден нов фудбалер во текот на летово. Според АС, трансферот е веќе договорен и ќе биде официализиран во следните неколку дена. Клаузулата во договорот на Бели со Вилјареал изнесува 40 милиони евра. Јасно дека жолтата подморница добро ќе заработи на дефанзивецот со оглед на фактот дека во јануари 2015 година тој дојде на Ел Мадригал од Еспањол за сума од 5,2 милиони евра. Гарбине Мугуруза дојде до својот прв Гранд Слем трофеј во кариерата откако во големото финале на Ролан Гарос ја совлада Серена Вилијамс во 2 сета со 7-5 и 6-4. Тоа е незина прва Гранд Слем титула во кариерата. Мугуруза е само втората шпанска тенисерка во историјата што го освоила Ролан Гарос. Претходно трофејот го има кренато единствено Аранча Санчез Викарио. Што се однесува до Серена Вилијамс, таа ќе мора да почека да го израмни рекордот на Штефи Граф од 22 Гранд Слем титули и барем до Вимбелдон останува на 21 титула. За победата во големото финале, шпанката заработи 2 милиони евра, додека поразината Вилијамс двојно помалку. Францускиот шампион ПСЖ нуди 60 милиони евра за трансфер на фудбалерот на Ливерпул Филипе Кутиньо. Според наводите на дел француските медиуми, челниците на ПСЖ контактирале со застапникот на бразилскиот фудбалер, соопштувајќи му на Кутиньо дека планираат да му понудат клучна улога во тимот. Менаџерот на Ливерпул Јерген Клоп подготвува веќе замена за еден од најдобрите играчи и стрелец на 12 гола мината сезона во Премиер лигата. Клоп сака да ги доведе Марио Геце од Бајерн и Мане од Саутемптон. Кутиньо во јануари 2013 година стигна меѓу црвените од Интер за 12 милиони евра, а претходно играше и за Еспањол и Васко де Гама. За селекцијата на Бразил има одиграно 13 меча и има постигнато 1 гол. Времето во Македонија сончево со мала до умерена облачност. Попладне ќе биде променливо и нестабилно. На повеќе места со пороен дожд, грмежи и засилен ветер.
Тоа беше се што подготвивме. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Имете пријатно попладне.